Дневникот на регионалната телевизија од ВАК ќе гледате 80% од овошките уништени од ладното време. Депонијата во Струшко, опасност за регионот. Гостин во Дневникот на ОДВА телевизија е Глигорије Кјатовски, представник на граѓанската иницијатива која се бори за решавање на проблемот со оваа депонија. Охрид и Струга представени на сајм во Косово. Нови 72 милиони евра за малите и средни бизниси, најави министерот за финансии Кирил Миновски. Во училиштата се врши постојана едукација како да се реагира во случај на земјотрес. Заврши сезоната на варичела или овчи сипаници. Годинава неколку случаи поради сериозноста завршија на инфективното оделение. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Уништени 80% од родот на овошките во Охридскиот крај. Ке се решили проблемот со депонијата во Струга. Двајца тинејџери загинаа при снежна лавина во Романија. Викенд издание на Дневникот на регионалната телевизија О2. Студеното време со ниски утрински температури под нулата, што го зафати Охридскиот регион, предизвика големи штети кај земјоделските култури, особено кај лозовите насади, овошките и оревот. Обштинските комисии за проценка на штети од елементарни непогоди веднаш излегоа на терен и направија проценка. Првичните анализи укажуваат дека 80% од овошките се уништени. Најавија дека земјоделците ќе бидат целосно обештетени. Уништени цреши, јаболка, кајси, ореви и лозови насади. Ваква е сликата после студеното време со ниски утрински температури по нулата, што го зафати Охридскиот регион. Собствениците на овоштарници коментираат дека и покрај преземените мерки за заштита, сепак штетите се огромни. Најголеми штети има кај кајсите и кај оревите. По наша проценка, додека за црешите, мислиме дека нешто може и да се спаси, значи би била штетата помала. Ние презедовме одредени мерки, тоа беше со палење на огнови. Имавме на повеќе места, имаме два овоштарника, овде кај 11.000 квадрати и од другата страна исто. Значи, припремавме слама, дрва и ги запаливме огновите. Огновите горе од прилика сад до сад и пол. Мислиме дека нешто помогнаја и тоа беше во утринските часови негде од 4 до 6 садот. Но тоа планиравме ние, значи, ноќта меѓу петок и сабота, а изгледа пониски температури беа меѓу четврток и петок. Така да штетите се големи и можностите да се преземат мерки за посериозна заштита немаше. Првичните анализи и проценки за направените штети покажуваат дека овошките и лозијата во Охридскиот крај се 80% оштетени поради ниските пролетни температури. Од понеделник земјоделците оштетени кај што имат мразеви ќе се поднесуваат барање до општинската комисија, до архивата на општина Охрид, имат бланко барање, уз барањето треба имотен лист, лична карта и трансакциона сметка. После барањата, комисијава излегува на лице место кај секој производител по неговото барање и се врши процентуално колку е оштетување. Иако во вакви случаеви, најдобра заштита е осигурувањето на земјоделските површини од елементарни непогоди, сепак мал е број на земјоделци кои ги осигуруваат површините што ги обработуваат. Причината за тоа тие гледат во осигурителните компании кои не сакаат да вршат осигурување од мраз и дека основицата на осигурувањето е превисока. Слична беше сликата и минатата година кога во истиот овој период мразот предизвика големи штети на овошките и лозовите насади во Охридскиот регион. Депонијата што се наоѓа на само километар и половина од центарот на Струга се уште гори. Густиот чад што за време на великденските празници се ширеше во пошироката околина, предизвика вознемиреност и страв за здравјето кај жителите на Струга и околните села. Преку подземните води депонијата представува опасности за Охридското езеро. Гостин во Дневникот на регионалната О2 телевизија е Глигорије Кјатовски, представник на граѓанската иницијатива која се бори за решавање на проблемот со оваа депонија. Господин Кјатовски, најпрво
Добре ни дојавте во студиото на регионалната О2 телевизија. Добро ве најдов, благодарам на поканата. Јас дадов кратка најава, вие имавте и протест токму за овој проблем. Вие кажавте тогаш дека тешко беше да се биде жител на Струга во овие денови. Но ајде, најпрво, пред да продолжиме со тој дел што се случуваше овие денови, да направиме еден краток осврт на историјатот на оваа депонија. Па да, сметам дека е добро да почнеме од историјатот на проблемот. Имено, до 2005 година, Општина Струга го складираше сметот во депонијата во Буково. Поради финансиски проблеми на тогашното комунално предпријатие, со одлука на Општина, на Совет на Општина Струга, е донесено привремено да се фрла сметот во сегашната депонија. Напоменувам дека таа одлука е донесена без претходно да се консултираат стручни лица поврзани со оваа проблематика, а и од моето разгледување на законските прописи, предпоставувам и без некоја законска основа. 12 години подоцна, ние имаме еден голем проблем. Депонијата представува проблем за струшката околија, но и проблем за Охридското езеро. Денеска, за попрецизна слика на вашите гледачи, депонијата е широка околу 700 метри, а долга околу 250 метри. И во неа има смет во висина од 13 метри. Да напоменам дека Струга и Охрид како градови кои што се простираат на Охридското езеро, не смеат да имаат, воопшто не смеат да имаат депонија, камо ли вакви депонији. Оваа депонија не ги исполнува ниту суштествените услови за една нормална депонија. Таа се наоѓа на 500 метри од градот, сами рековте, на километар и пол од центарот на градот. И многу интересно, јас гледав на Google Maps, значи, тистата депонија се наоѓа на само 2 километри во воздушна линија од Охридското езеро, што значи директно негативно влија и на Охридското езеро. Исто така би сакал да кажам дека во последниве години се повеќе зачестува спалувањето на депонијата. Ваквото спалување зачестува и пред и во текот на туристичката сезона во Струга, што остава негативна слика на и така малкуте туристи кои што доаѓаат во Струга да ја посетат. Како што спомнавте, ситуацијата кулминираше со последното спалување, кое траеше, депонијата гореше скоро 6 дена, започна да гори од 15 април, па се до 21 април, и за тоа време, навистина, беше тешко да се биде жител на Општина Струга. Градот и околните места беа обвиени со густ чад и со непријатна миризба. Сами кажавте, на 18 април, ние како граѓанска иницијатива предходно поднесовме писмени поднесоци до локалната самоуправа и до Министерството за животна средина и просторно планирање, со наши барања, конкретни предлози за решавање на проблемот со депонијата. Истиот ден се организираше и протест, граѓаните го изразија, го канализираа својот револ преку протест пред Општинската зграда. Во текот на протестот бевме повикани од страна на локалните власти. Во заеднички разговор се договори на 20 април да имаме вонредна седница на Советот на Општината, каде ќе расправаме за состојбата со депонијата и предлог мерки за решавање на проблемот со депонијата. Како представник на граѓанската иницијатива, имав свој излагање на вонредната седница. Ние, како представници, предложивме сет мерки кои што ги поделивме на три делови. Предлог мерки од превенција за идно спалување на депонијата, кои што би започнале да се применуваат веднаш, се до релокација на депонијата, односно нејзина конзервација. Предлог за релокација на депонијата и започнување да се фрла сметот на друго место. И мерки со кои што, и мерки, односно предлози со кои што би се интензивирала процесот на формирање на регионални депони. Најголемо внимание се обрна кон предлогот за релокација на депонијата.
И тука имаше навистина една плодна дискусија од страна на сите совети на сите членови на Советот на Обштината. Навистина ми влеа оптимизам тоа што Кајнев имаше и намера да се сериозно да се зафатат со решавање на овој проблем. Се разгледаа неколку опции, како опција за формирање нова депонија од страна на Обштинската администрација, представникот од Обштинската администрација, беше предложено Маливлај, селото Маливлај, кое што се наоѓа во близина на границата према Чафасан. Тие таму веќе и закупиле место, но студиите кои што се поднесени во надлежните министерства се уште немаат согласност за таа локација, а дополнително треба да се одржи јазна расправа помеѓу граѓаните, бидејќи тука негативно влијание на животната средина и здравјето на луѓето ќе имаат и жителите на село Радолишта и Радожда. Информиран сум дека жителите на село Радожда всушност и пијат вода од подземните води кои што доаѓаат од Маливлај. Значи, ова решение не би дало веднаш резултати. Се разгледа и опцијата да се носат во Пискупштина, да се носи сметот, но тоа представувало заштитено подраче, значи таму имаме една цела процедура за добивање согласност, така да според нас единствено логично решение е сметот да почне да се носи во Буково, онаму каде што и Општина Охрид го складира сметот. Од наша страна беше предложено да се формира комисија од членови кои што ќе преговараат со Општина Охрид и со централната власт со цел да се изнајде решение за овој горчлив проблем на жителите на Општина Струга. Советот го прифати овој наш предлог. По предлогот се разговараше, се договоривме самата комисија да број 5 членови, 20 членови од Советот на Обштината, тоа се господинот Ардијан Демири, господинот Мирче Аджиовски, 20 членови од Обштинската администрација, господинот Гојар Кава, се извинувам ако го сгрешив името, и господинот Владислав Жупан. И како петти член се согласив мислите тоа да биде представник на граѓанската иницијатива, односно јас. Тоа се засега новостите околу формирањето на комисијата. Очекуваме во текот на оваа недела да одржиме средба со градоначалникот на општина Охрид и сите релевантни фактори за решавање на ова прашање и се надевам ќе имаме позитивни вести со кои што би можеле да се пофалиме. Вие спомнавте дека најповеќе сте били насочени на оној дел за релокација на депонијата, но исто така беше спомнато дека едно од подолгорочните решенија е со формирањето на регионални депонии, нешто на што советникот Ардијан Демири имаше забелешка дека токму регионалните депонии се некој чекор кој што ќе следува во дури во подоснежните години 2020, а тој напомена. Туку тој место тоа предложи средствата кои што општината ги издвојува за фирмата која што е задолжена за депонијата да се насочат кон јавното предпријатие и тоа да превзема некои чекори. Исто така ви спомнавте тука дека општината има подпишан договор со некоја фирма. Па да, општината има подпишан договор со приватна фирма од село Ливада, која договор за одржување на депонијата во вредност од 6 милиони денари. Во право е, и то сосема се согласувам со мислењето на Ардијан, не можеме да чекаме депонија, да се формира таа, да се создаде таа регионална депонија, бидејќи согласно темпото, би можеле да очекуваме дека финалната фаза за создавање на една ваква регионална депонија би било некаде помеѓу 2023-2025. Нам ни е потребно решение веднаш. Ќе искористам оваа прилика да апелирам и до надлежните локални власти, и до централната власт, сериозно да се завземат со решавање на овој корчлив проблем, бидејќи идното спалување на ваквата депонија би било од катастрофални размери, многу поголеми од овие,
и би имало катастрофални последици и према животната средина и према здравјето на луѓето кои што живеат во близина. Спомнате дека се пали обично пред вака празници и летната сезона кога има туристи во Струга. Дали сметате дека тоа намерно може би се прави? Видете, мислам дека тоа повеќе е работа на полицијата. Факт е дека последното спалување беше од човечки фактор. Во текот на летните месеци можно е некој пат да се запали депонијата сама. Имено, да ви кажам, значи, сега гореше депонијата во голем размер, инаку депонијата постојано гори внатре во неа. Значи, таму имаме смет од најразличен вид, органски смет, граѓа, хартија, кои што под дејство на природата реагираат и се ствара смет и таму постојано се шири неподнослива миризба. Овој пат беше од човечки фактор запалено. Наредниот пат, напоменувам, би имало катастрофални последици. Вие му дадовте и рок на надлежните до кога треба да преговарат, пошто најавивте доколку не се испочитува тој рок, ќе ги интензивирате протестите. Што се планира? Точно, со цел да не се заборави проблем, до локалните власти, по моето излагање, беа информирани дека доколку до 4 мај немаме некои конкретни решенија, предлози од страна на комисијата која што е формирана за преговарање, тогаш граѓаните ќе го радикализираат својот протест преку блокирање на патот што води до депонијата. Со надеж дека тогаш локалните власти, надлежните органи ќе се зафатат посериозно со решавање на овој проблем. Господин Кјатовски, јас ви благодарам за вашето гостување во регионалната О2 телевизија, што ги споделивте овие информации со гледачите. Верувам дека ќе им бидат доста корисни што се однесува на овој проблем. Ние остануваме и понатака да ја следиме оваа ситуација и да информираме за овој проблем со струшката депонија. Благодарам и вас. Ваквите настани во земјите од регионот ја покажуваат сврстата верба во потенцијалот и ресурсите што ги имаат за развој на туризмот и привлекување на туристи од далечните пазари, како и за цврстување на веќе постоечките, велат од Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот на Република Македонија. Нови 72 милиони евра за ефтини кредити за малите и средни предпријатија преку Европската банка за обнова и развој, најави министерот за финансии Кирил Миновски, кој учествува на пролетните средби на Меѓународниот монетарен фонд и Светска банка во Вашингтон. Нови 72 милиони евра за малите и средни бизниси најави министерот за финансии Кирил Миновски. Станува збор за пари од програмата на Европската банка за обнова и развој, која што се однесува на поддршка на земите од Западен Балкан со вкупен износ од 360 милиони евра, од кои Македонија има право на користење на 20% од фондот. Република Македонија веќе испрати своја апликација за учество во оваа програма. Со оваа програма на некој начин се решава еден дел од корпусот на прашањата кои што се поврзани со пристапот до финансии, кои што се многу значајни за развојот на сегментот на кој што почива во суштина и македонската економија, меѓутоа генерално и речиси сите економии во светот. Ефтините кредити за малите и средни предпријатија ќе се нудат во домашната валута преку комерцијалните банки, директно преку Европската банка за обнова и развој или со кофинансирање 50-50% Европска банка со банките. Каматната стапка е повластена од 4-5%. За средствата од оваа програма Европската банка за обнова и развој не бара договор за заем или државна гаранција. Ефтините кредити за малите и средни предпријатија во Македонија беа пласирани и преку кредитната линија на Европската инвестициска банка во износ од 350 милиони евра. Министерот Кирил Миновски потенцираше дека и покрај долготрајната политичка криза во земјава, сепак економијата е со позитивни резултати и дека минатата година ја завршивме со раст на бруто домашниот производ. Ова го подкрепува и гувернерот на Народната банка Димитар Богов, кој вели дека Меѓународниот монетарен фонд и Светската банка најавуваат дека македонската економија ќе продолжи да расте. Она што е констатација на сите релевантни финансиски институции е дека и покрај долготрајната политичка криза сепак економијата испорачува позитивни резултати,
2016 година ја завршивме со раст на бруто домашниот производ, наплатата на приходите е на задоволително високо ниво, тоа продолжува и во првата половина од 2017 година. Буџетскиот дефицит се движи во рамки на мастришките критериуми, така да од тој аспект општата констатација е дека, речиси, сите макроекономски фундаменти на економската политика во Република Македонија се здрави и дека и покрај сите околности Македонија дава позитивни резултати. Од аспект на Македонија, видувањето на МММ и Светската банка е дека македонската економија ќе продолжи да расте. Според нив растот ќе изнесе околу 3%. Тоа се должи на добрите фундаменти на македонската економија, но секако тоа е помалку отколку што може македонската економија да расте, а причината е неповолното домашно политичко окружување. Колку учениците знаат за природните катастрофи, дали и колку се плашат од земјотрес и дали се обучени како да реагираат доколку се затресе Охридското тло. Од Обштинската организација на Црвениот крст велат дека дел од својата програма посветува на програмата и дејствување од катастрофи, односно елементарни непогоди, и додаваат дека им стојат на располагање на сите кои сакаат да поминат ваква обука. Дали и колку учениците од основните и средните училишта се едуцирани за тоа како треба да се однесуваат во случај на земјотрес? Според Законот за заштита и спасување, вакви показни вежби треба да се изведуваат најмалку два пати годишно и истите представуваат законска обврска на сите правни субјекти. Основците од Григор Прличев вела дека во неколку наврати имале вакви обуки, поради што не се плашат од земјотрес. Ние не се плашиме кога има земјотрес, не може ништо толку многу страшно да се случи. И еднаш разговаравме за тоа, учителката ни покажа како треба да реагираме, како треба да се однесуваме кога има земјотрес, каде треба да се скриеме и како треба да застанеме за да не се повредиме. Не се плашиме и знаеме како да се скриеме. Ние на час, на училиште имаме зборувано како треба да реагираме кога ќе има земјотрес, како можеме да се скриеме во случај нешто пострашно да се случи, да е поголем земјотресот. И како ви каже учителката? Па, наставничката ни каже да се скриеме каде што има поголемо и пониско шкафче и за кога ќе падне нешто да не удри по главата. И треба да застанеме во триаголник. Педагогот Офелија Петреска вели дека во основното училиште Григор Прличев има планови според кои постојано се врши едукација на учениците. Тоа го работиме и преку работилници со одредена група на деца кои после вршат вршничка едукација, а го работат и самите оделенски наставници, дали тоа на оделенските часови во содржините на образование за животни вештини или го поврзуваат со други наставни единици кои се во овој контекст. Петреска додава дека изготвен е и правилник и истиот го знаат сите наставници и техничкиот персонал, истиот е истакнат на видни места во училиштето. По ходниците во училиштето е направена шема за евакуација, значи каде се наоѓаат точно излезите, преку кои излези можат да излезат. Ова се дискутирало на нашите наставнички совети да направиме ние интерен план, да речеме во случај кога би имало потреба сите деца наеднаш да излезат, ако почна сите наеднаш да излегуваат, тогаш ќе се создаде ненормална гужва и тогаш ништо нема да направиме, туку имаме некој интерен распоред кој како ќе се движи за време на евакуација на учениците. Разглас немаме во училиштето, за жал, и такви предавања или такви едукативни, некои да речам, занимливи прикази не можеме на децата да им ги кажеме. Црвениот крст голем дел од својата програма посветува на програмата за дејствување од катастрофи, односно елементарни непогоди. Во овој сектор работат голем број на волонтери во координација со Црвениот крст на Република Македонија и имаме посебни програми кои што се од едукативен карактер и кои што ги имплементираме во основните и средните училишта, вели председателот на Обштинската организација на Црвениот крст Сашо Точков. Пред се се насочени кон тоа како младите треба да научат како да се заштитат од елементарни
елементарни непогоди од поплави, од пожари, од земјотреси, како треба да постапат. За таа цел, наназад години Црвениот крст посветено работеше на изработка на планови за евакуација, заштита и спасување во повеќе основни училишта и во неколку средни училишта и стои на располагање со сите своји капацитети и материјални, и технички, и човечки, за да излезе во пресред се со цел да бидеме заштитени и да знаеме што треба да направиме во такви ситуации. Точков додава дека повеќе обуки во основните училишта реализирале минатата година кога земјотресите беа зачестени. Тој потенцира дека Црвениот крст им стои на располагање на сите кои што сакаат да поминат вакви обуки со сиот потенцијал, знаење и капацитети. Сезоната на варичела заврши. Делот заболените помина и со потешка клиничка слика, но според Светската здравствена организација, вакцината против варичела не се препорачува да се вметне во редовниот календар на вакцинирање, бидејќи, како што велат експертите, таа дава многу мала заштита. Заврши сезоната на заразното заболување варичела или во народот познато како овчи или крупни сипаници, но делот заболените имаа тешка клиничка слика и завршија на инфективното одделение во Охрид. Најголем број на заболени 87 имавме во декември, во јануари 37, во февруари 45 заболени, а веќе во март паѓа бројката на 9 заболени само од варичела, меѓутоа делот е заболени беа со потешка клиничка слика и со компликации, некои од нив завршија и на инфективното заболување, на инфективното одделение. Во Македонија децата не се вакцинираат против варичела и Светската здравствена организација не препорачува да се стави ваква вакцина во редовниот календар за имунизација кај населението, бидејќи дава многу мала заштита. Меѓутоа имат одредени земји каде што е воведен како редовен во редовниот календар и сметаат тие дека без разлика што дават мала заштита, меѓутоа оние кои што ќе заболат со полесна клиничка слика, отколку исто како што и вакцината против грип. Дел од тие кои што беа вакцинирани заболеа, меѓутоа беа со многу полесна клиничка слика. Овчите сипаници или варичелата е контагиозна акутна инфективна болест од вирусно потекло. Таа се јавува во вид на епидемии во зима и во рана пролет. Сипаниците се најчестите заразни заболувања во детската возраст. Од ова не се поштедени ниту возрасните, особено оние кои не ги прележале како деца и кај нив, како што велат лекарите, варичелата може да даде потешки клинички слики со последици. Дневникот на ОДВА следува временската прогноза. Времето денеска во Македонија променливо облачно во северните делови со краткотраен слаб дошт, а на планините слаб снег. И сутринска температура која што се движеше од минус 3 до 4, а дневната од 13 до 21 степен. Од утре, метеоролозите најавуваат повторно температурен шок. Бројките на термометарот ќе растат во нагорна линија, а веќе во вторник утринските температури ќе бидат во позитива. Над 20 степени Целзиусови термометарот на живата ќе покажува во деновите од следната работна недела. Почитувани, на регионалната телевизија ОДВА го следевте неделното издание на Дневникот. Останете со програмата на ОДВА телевизија.